Овие денови туристичката понуда на општина Струмица ја збогативме со уште еден убав бисер, би кажал, природен бисер во подножјето на планината Беласица. Се наоѓаме во подножјето на така наречениот трет водопад во атарот на населеното место Габрово. Ова е еден проект кој што општина Струмица пред извесно време го аплицираше во Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој. Една мерка наречена, нумерирана 323, која што опфаќа токму вакви проекти кои што треба да подразбират изградба или реконструкција на патеки до природни реткости, природни убавини во нашата околина. Јас сум задоволен што овој проект успешно се заврши. Конкретно подразбираше градење на една патека во должина од околу 740 метри, продолжување на постоечката претходна патека, реконструкција на истата, пробивање на нова до овој трет водопад и со тоа пристапност до него, безбедност. Изградени се два моста, неколку летниковци се обновени. Значи, безбедноста, пристапноста до оваа природна убавина ќе биде многу посигурна и поможна. Воедно, во непосредна близина се наоѓа една атрактивна пештера, која што сѐ уште не е доволно истражена и која се чини ќе биде предизвик за љубителите на овој планински туризам и истражување да дојдат, да ја посетат и да уживаат во овие убави предели кои што нашата планина Беласица ги нуди.